57-годишен прилепчанец попладнево го загуби животот по сообраќајната несреќа што се случила околу 15 часот на кружниот тек кај Основното училиште Гоце Делчев. Прилепчанецот З.Т., управуваќи го патничкото моторно возило Фолксваген Поло Караван, сообраќал од кај раскрсницата кај Солидност кон болницата, но во еден момент удрил во џип, па во банкините кај продавниците пред училиштето. Како што се дознава, наводно на возачот претходно му се слошило, па тој навален над воланот го управувал возилото. Докторите само констатирале смрт. На среќата дошло кога патничко моторно возило Фолксваген Поло Караван, управувано од едно машко повозрасно лице, најверојатно поради некои претходни причини, изгубило контрола на возилото, удрило во еден џип кој се движел во негова спротивна насока, преминало низ тревникот на кружниот тек, низ дрвцата и удрило во бетонската ограда на дуќаните пред училиштето, Основното училиште Гоце Делчев. Притоа од големата брзина и издобиените повреди, повреди на главата, на градниот кош, лицето починало на самото место. Веднаш притоа интервенирала екипа на Итна медицинска помош од нашиот град, кои само ја констатирале смртта на возачот. Притоа интервенирале и претставници на полициска станица од Прилеп, од јавниот обвинител и истражен судија, како и сите институции според своите надлежности презеле соодветни мерки. Заради точно определување на причината која што довеле до овој небил настан, до трагично загинување на возачот на моторното возило, телото ќе биде дадено на обдукција со цел да се определи точната причина за смртта и претходните причини кои довеле до овој настан. Како што кажува овде околу мене, јас покасно малце дојдов, се движел од правецот на кај, од Солидност на кај болницава. Изгледа, како што кажаа други овде, од главниот на болницава дојде, се работи за излев или инфаркт и правец овде директно мавнал во, еве како што гледате овде, во банкинава. Значи, човекот е на место мртов, среќа што немало млади деца и тоа е, дојде екипата, а не, уште натре не е извоен. Тоа е што можам да ви кажам од мене. Да, да, ете го натре, да, да, да. Тој веќе бил мртов, кога удрил џипот таму, кога се разминале, веќе бил мртов и директно овде мавнал. Значи, возел со наведната глава, изгледа му се слошил уште во вождата натре. Судско-полициски екипи извршија увид на лице место, а обдукцијата што ја нареди обвинителот ќе ја открие точната причина за смртта на 57-годишниот прилепчанец.